Бизнис конфедерацијата ќе достави предлози за подобра деловна клима на новата влада. Меѓу нив ќе биде и третман од државата за домашните и странските компании. Ова го истакна првиот човек на конфедерацијата Миле Бошков на средбата со струмичките стопанственици. Според него, и македонските компании треба да уживаат бенефиции од владата и може да ги подобрат своите перформанси, кои ќе придонесат за отварање нови работни места. Па, секако, бидејќи и македонските бизнисмени знаат да го развиват бизнисот на исти начин како што знаат и странските директни инвестиции. Од друга страна, македонските компании сметаме дека се општествено одговорни и насочени кон благосостојбата на македонските граѓани и на македонските вработени во самите тие компании. Така да ова не го кажуваме случајно, бидејќи очекуваме од странските директни инвестиции однесување според меѓународните стандарди и според декларацијата на мултинационални компании кои инвестираат во други и во трети земји. Така да, почитувањето на трудовата легислатива, на фискалната легислатива, на даночната легислатива треба на некој начин да се почитува од сите и нормално користа да биде за сите. Бошков подвлече дека искуството покажало дека најголем проблем на компаниите е недостиг на финансии, инвестициона сигурност, но и пред се политичката криза која што негативно се рефлектира на нивното деловно работење. Како бизнис конфедерација истакна дека ќе се потрудат во иднина да работат трипартитно, во корелација со бизнис заедницата, локалните и државните институции.